Шефот на британската дипломатија Дејвид Камерон на заедничката пресконференција за албанскиот премиер Еди Рама истакна дека проблемите на Западен Балкан се и на Европа, додавајќи дека ако успее балканскиот регион, тогаш ќе успее и Европа. Имам фер и едноставен став дека кога ќе успее Западен Балкан, тогаш успева и Европа. Ако има проблеми на Западен Балкан, тогаш има и во Европа, пренесува ABC News.